Здраво, здраво! Во ова видео ќе ви ги представиме петте најпродавани машки парфеми за октомври 2021 во сите 12 шаци парфемерии. Одиме по ред. Почнуваме со одбројување. На петто место се наоѓа новиот Boss Man. Станува збор за добро познатиот Boss Orange, меѓутоа редефиниран во 2021 година. Сега се вика Boss Man и изгледа вака. На четврто место се наоѓа новитетот на Jean Paul Gaultier, Scandal for Men. Продолжуваме со листата најпродавани парфеми машки во шаци парфемерии за октомври 2021. На местото број 3 вистинската парфемска класика на Calvin Klein, CK Into You. Casual парфем за секоја прилика и генерација. На второ место го нарекуваат парфемот на новата генерација. Таму се наоѓа новитетот на Paco Rabanne, Phantom. И стасавме до местото број 1, најпродаван машки парфем во шаци за октомври 2021. И светската статистика се поклопува со нашата. Изминативе години најпродаван парфем во светски рамки. За октомври најпродаван парфем и кај нас. Dior Sauvage. Беа тоа најпродаваните пет машки парфеми за октомври 2021. Следете на официјалните социјал медија на шаци парфемерии и очекувајте ги новите видеа и новите изненадувања. Поздрав!